Во однос на покачувањето на минималната плата и во однос, значи, таа веќе денеска се организираат Министерството за труд и социјална политика и другите ресорни министерства заедно со вицепремиерот за економски прашања. Тоа е прашање кое што се решава низ економско-социјалниот дијалог, а минималната плата и нејзиното покачување од првичните 9000 денари колку што беше на 15.000 денари колку што ги имаме сега, беше направено од Социјалдемократскиот сојуз и од владата на Социјалдемократскиот сојуз. Така да и заложбата за зголемување на минималната плата на повисоко ниво е исто така заложба на оваа влада. При тоа треба да се има предвид, како што и при првичното покачување, треба да се имаат и ставовите и импутите и на синдикатите нормално, меѓутоа и на работодавачите и на стопанските комори, бидејќи тоа е дел од еден економски систем и штом ќе се направи таа методологија, заедно нормално со сите, низ економско-социјалниот дијалог, тогаш ќе го имаме финалното решение кое што ќе биде презентирано пред сите и пред граѓаните, нормално и пред работниците. На таков начин и недела неработен ден беше донесена, тоа беше заложба на владата. Таа ја помина дискусијата и дебатата во рамки на процесот на економско-социјалниот дијалог. Беше донесено решение, ние сега имаме 92% од работниците кои што не работат во недела, бидејќи треба да има баланс помеѓу приватниот и помеѓу професионалниот живот и затоа и овој процес ќе се води на таков начин.